паровите со проблем со плодноста, прво што започнуваат од испитувањата е проценката на машкиот фактор, како фактор кој што учествува во скоро половина од случаевите на проблем со плодност. Испитувањето е многу едноставно, се нарекува спермограм, се однастава примерок во установата кај што се прави анализата. Таа се состои од проценка на квалитетот и квантитетот на примерокот. Истото се изведува на микроскоп, односно технологија која што овозможува големо зголемување, зашто по детална и по правилна проценка на примерокот.